Со врачување на наградите на победниците на конкурсот за карикатура и промоција на првото издание на книгата со афоризми, започна шестото издание на фестивалот на хумор и сатира ин Виница Веритас. До 17-ти оваа манифестација ќе успее да ги анимира граѓаните од Виница, а и од регионот. Од 470 пристигнати творби од над 39 земји во светот, на отварањето се доделија првите три места на Валентин Сдруженин од Русија, Алексеј Хустовски од Украина и Лука Назатвор од Црна Гора. Повеќе години Виница е престолина на македонскиот хумор и сатира. Во текот на оваа недела, нашата Виница, преку овој свој фестивал на креативното, забавното, опуштеното, го привлекува и презентира најдоброто од македонскиот хумор и сатира. Не постои театар, актерска група, актер, сатиричар, афористичар, кој не сонува за настап на оваа света сцена, на сцената која му гепсува со прекрасните текстови, одличните режисерски постановки, вештините на актерската игра, со афоризмите кои боцкаат до срце, со стотици и стотици карикатури дојдени од сите страни на светот. Ништо не е случајно, а најмногу она што ќе се случува на културната сцена во Виница оваа недела. Некој пред две деценија креираше идејата за фестивалот од богатата и непресушна инспирација околу себе, а некој си презеде одговорност да ги зачува корените и да ја преадаптира идејата во духот на новото време. Време во кое хуморот ни е потребен се повеќе, затоа што хуморот е најблагородното и најсилното човечко оружје против сите несреки на овој свет. Еден од најзначајните новитети на ова издание на меѓународниот фестивал на хумор и сатира ин Виница Веритас е почетокот на едицијата на книга со афоризми. Во овој контекст е и промоцијата на првата објава збирката во Сатирата е вистината, што како автори ја подпишуваат Васил Тулевски и Миле Георгиевски, а која е илустрирана со карикатурите на Миро Георгиевски. Почнувајќи од вчера вечер па се до 17-ти, ќе бидат прикажани комедиите Михаил Мишкоет на Народно читалиште Петко Славеков од Република Бугарија, Последна шанса на Македонскиот народен театар, Бетија на Народниот театар Јордан Хаджи Константинов Джинот од Велес и на затварањето Маца Махалац од Драган Маринковик од Република Србија. Ин Виница Веритас веќе долги години успева да се издигне над обичноста и на граѓаните да им понуди можност за бегство од мурното секојдневие.